Под зголемено обезбедување, Брисел се подготвува за самитот на НАТО во наредните 2 дена. Градот е навикнат на високи делегации, бидејќи таму се наоѓаат седиштата на Европската унија и на Алијансата, но дополнителен метеж предизвикува доаѓањето на американскиот претседател Трамп. Тој во неговиот Air Force One треба да пристигне вечер, а весниците веќе го најавуваат неговото доаѓање со наслови како "Трамп го чеша за капга во НАТО", "Трамп твита агресивен став пред самитот" или "Трамп се подготвува да влезе како џокер меѓу сојузниците". Се очекува претседателот на САД да упадне на средбата со критика сојузниците да вложуваат повеќе во воениот буџет, но земите од ЕУ најавија цврст одговор: "Веќе трошиме повеќе. Драга Америко, почитувај си ги сојузниците, сепак ги немаш толку многу", порача претседателот на Европскиот совет Доналд Туск. Но ова е само една од линиите на напад на Трамп, од лесна победа во трговските војни до системот за формирање на цените за нафтата. Експертите оценуваат дека доаѓа во мисија да го испреврати светскиот поредок и да го постави според американските интереси. Инаку, еве што очекуваат аналитичарите од наредните 2 дена. Трамп ќе критикува Германија дека должи милиарди воени трошоци, но канцеларката Меркел е ремнодушна кон фактот дека Трамп никогаш не е задоволен и нуди само 1,5% од БДП-то. Исто реши и британската премиерка Тереза Меј, која ќе ги насочи финансиите кон Брекзит, иако Вашингтон ја критикува дека Франција ќе ја престигне како најблизок воен сојузник на САД. Пораката за Париз, кој троши речиси 2% за предвидениот воен буџет, пак е дека ова пријателство нема да му донесе многу добро, особено по кавгите Трамп-Макрон за климатските промени, трговијата и иранскиот нуклеарен договор. Ако Трамп најде сродна душа на самитот, тоа би бил турскиот претседател Ердоган, кого многу го почитува, но не и турските набавки на руски воени системи некомпатибилни со тие на НАТО, како и спорот во Сирија за курдите. Пред официјалниот дел од самитот, НАТО и Европската унија соопштија дека се посветуваат на поблиска соработка, која ќе биде тест за веќе тензичните односи помеѓу САД и европските партнери. Самитот ќе биде во сенка на средбата Трамп-Путин во Хелсинки во понеделник, од која се очекува заедничка декларација, но веќе се анализираат твитовите на американскиот претседател, затоа што документот е неизвестен колку и темите што треба да ги опфати и од страна на Белата куќа и од страна на Кремљ. Полицијата во Брисел пак има други предизвици, можеби најголемата операција во последните години, за обезбедување на светските лидери, високи гости, од кои најголеми барања имало обезбедувањето на Трамп, но и да овозможат непречено гледање на полуфиналето од светскиот фудбалски куп Белгија-Франција и прослава на празникот на белгиската фламандска заедница.